Ma? Колеги, министре, почитувани грегани, денеска и вчера и во следните 8 дена ќе водиме дебатата на Комисијата за буџет од 2014 година. Како основен и најдоминантен економски инструмент на владата, но она што е особено значено за Република Македонија, тоа е во ситуацијата во приватниот сектор и останатите контрибутори или придонесувачи за бруто домашниот производ се сериозно скромни. Владата има капиталната улога во тоа како ќе се димензионира и ќе заврши или ќе се спроведува економската политика и генералната вкупна економија, и тоа најмногу преку буџетот на Република Македонија. Не навлегувајќи во она што го водевме како дебата за завршната сметка или за ребалансот на буџетот, можам да констатирам дека за клучните дебати министерот Ставревски не беше присутен и ќе дозволите да во текот на оваа дебата за буџетот 2014 година дадам ми одредени квалификации или побарам одредени прашања за кои што тој не беше, за кои што тој не ги даде во изминатиот период, затоа што не беше физички присутен во собранието при таа дебата. Ако треба накусо, јас да го дефинирам мојот буџет, кој што сериозно не се разликува во однос на изминатите, би констатирал дека во делот на неговата структура, начинот на кој што се определени расходите пред се, буџетот е сериозно препотентен, што е консеквентно, за жал морам да констатирам, и ако не очекував, очекував барем промена на риториката на министерот, кој што ја задржува сериозната доза на ароганција при неговата елаборација. Но оно што е за мене побитно, тоа е дека во целина буџетот е економски импотентен. И тој нема да предизвика посериозни раздвижувања во позитивна смисла во македонската економија. Но оно што според мене представува еден сериозен системски дефект, за кој што не очекував дека ќе биде резултат од страна на министерот Ставревски, а тоа е начинот на кој што тој го елаборира и ги поставува примерните макроекономски индикатори. И министре, морам да констатирам дека не знам зошто, се надам ке добијам сериозен одговор од ваша страна. Вие во вашето и образложение на буџетот за 2014 година, но и во вашиот настап, шера денеска во репликите или во некои други ваши јавни настапи, имате сериозна контрадикторност за одредени податоци, а оно што мене најмногу ми смета, а тоа е дека проекциите за буџетот 2014 година и релативните споредби како резултат на номиналните или абсолютните вредности ги правите на буџетот 2014 година и на буџетот 2013 година, кој што на 24 декември го донесовте на неуставен, незаконски и насилен начин, и за тоа доволно говоревме, петното ќе остане ваше, а не наше. И мене не ми јасно зошто и со кој образложение во креирањето на податоците и споредбите вие не ги користите бројките што сами ги предложивте, а во МРДПМН и ДУИ ви ги изгласа, а тоа се бројките од ребалансот на буџетот на Република Македонија. Имаше еден преседан, кој што не е некој страшен, но покажува за целиот хаос или пристап на владата, а тоа е дека во еден момент во собранието вие доставивте ребаланс на буџетот за 2013 година, буџет за 2014 година и завршна сметка за 2012 година. Но, министре, вас треба да ви биде сериозно јасно, и тоа е законот, дека кога ќе се донесе ребалансот на буџетот, тој станува буџет за 2013 година. Споредбите по сите основи за капитални инвестиции, за растот, за расходите, за приходите, вие ги правите врз база на бројките кои што не важат. А тоа е буџет 2013 година, он е неуставен и незаконски, и кој што пред само две недели го сменивте. И е недозволиво да се споредува баби и жаби. И ќе ви кажам колку фундаментално одредени проценти заради сето ова се разликуваат и кои што нема да ги остварите. Конкретно, господине Ставревски, вие велите во вашето образложение и понатаму дека прогнозирате номинален раст од 7%. 6 за прикаш. 5, отприлика 7%. Врз база на таа процена
ги зголемувате наводно расходите, односно приходите. 3, велите, 3,2% раст, 3,3% инфлација, но кога е прави това весела математика, или тие баби и жаби за што говорам, вие ги користите податоците од буџетот што не постои, а тоа е буџетот од 2013 година. Ако се примени единствената, вистинска, логична и законска методологија, а тоа е да ги споредите идните бројки со оние што се на сила на овој момент, по сила на закон, а тоа е буџетот ребалансиран, што вие го предложите, ќе се констатира дека вие прогнозирате раст на даночните, на буџетските расходи од 4,7%. Вкупно, што кога на тоа ќе се одземе од ваша страна проектираната инфлација 3,3, вие што сте напишале, ќе дојдеме до податокот дека сушност буџетот за 2014 година и кој што треба да биде консеквентно врзан со бруто домашниот производ и тие да имаат меѓусебна интеракција, не е 3,2%, туку е 1,4. Буџетските расходи, ако не ви јасно, господин Ставровски, за 2014 и буџетските расходи за 2013 година, нивната разлика ставена во релативен однос со преходните расходи, прогнозирате раст од 4,7, кога на тоа е номинален, кога на тоа ќе се одземе инфлацијата, доаѓаме до раст од 1,4%. Реален. На расходите, консеквентно на тоа, господин Ставровски, тука имате сериозен проблем на начинот на кој што сметате дека доминантниот економски инструмент ќе предизвика и раст на бруто домашниот производ од 3,2%. Значи имате системски дефект, кој што мислам дека намерно сте го продуцирале и дека споредувате нешто што не сме да се споредува. Број 2. Господине Ставровски, бидејќи многу јас и вие, сакате да говориме за кредибилитет, а тоа е како се користи и се детерминира и се определува буџетот или останатите макроекономски показатели. Ве молам, претпоставувам во реплика да ќе ми одговорите за оно што сега го говорам, а тоа е дека користите податоци за буџет што веќе не постои, бидејќи во тој момент не беше донесен ребалансот на буџетот, но вас ви е сосема јасно дека во истиот момент кога го предложивте ребалансот и го предложивте и новиот буџет за 2014 година, бројките по дефиниција ќе ви бидат усвоени од страна на мнозинството. Така да не може да споредувате иден со буџет тој што господин Ставровски не постои. Не постои. И сега ќе ви кажам зошто тоа го правите. Тоа го правите заради таа вас весела математика и бедството, одино зашто вие не сакате да разговарате ке завршната сметка, а тоа е дека ниту една проекција за 2012 година не ја погодивте. Не само вие лично, туку владата во целина, и за тоа говорев, вие предложите господин Ставровски во 2012 година раст на бруто домашниот производ од 4,5%. Та го намаливте на 2,5%, на крај 2012 година ја завршите со минус 0,3. Почитувани колеги и граѓани пред се, ќе видите дека за исти податок, а тоа е падот на бруто домашниот производ, има три бројки. Во табелата на Министерството за финансии пишува 0,3, во образложението за новиот буџет пишува 0,2, а кај Народната банка можете да најдете податок од минус 0,4. За еден индикатор од иста влада, во исти документ или во слични документи, три различни бројки. Тоа е штелувањето или менаджирањето на податоците. Понатаму, господине Ставровски, го промашивте за цели 100 и кусур проценти, брутодомашно, се извинам, како 100 и кусур проценти, од 4,5 проектирани, завршите на минус 0,3, ако ја земам таа средна вредност. Индустријата прогнозиравте раст од 1,7, заврши на минус 7,4. Инфлацијата проектирате на 2,8, се зголеми на 3,3. Извозот на стоки сте прогнозирале раст од 6%, се намали за минус 2,7. 7-8 пати пат. Увозот на стоки сте го предвиделе да порасне 5,6, се намали на 0,3 или повеќе од 5 пати. И така натаму, и така натаму. Нето платата пораснала помалку, бруто платата пораснала помалку, вработеността пораснала помалку, стапката на невработеност останала иста. Она што се единствено пораснало, тоа е буџетскиот дефицит, или вие сте сами, сте се проширили чергата, од
дозволените минус 2,5% на 3,8%, което ово собрание го има донесено како одлука. Господин Старевски, зашто го говорам ова за 2012 година, зашто ви избегавте од дебатот и не се поевте. Кога 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 макроекономски индикатори ќе ви бидат за 5 до 8 пати погрешни. Вие немате заради вас самите, а не заради нас, кој што го констатираме, кредибилитет, да ви очекуваме дека тоа што го ветувате и го барате како одлука од претениците, дека на вистина ќе се случи. И затоа имаме сериозно сомневање дека и овака прогнозираниот и проектиран буџет за 2014 година, спореден по системот баби и жаби, со нешто што не постои, нема да се оствари. И затоа велам, тоа е економски импотентен, индиферентен према реалните токови и нема да го предизвика она кој што вие внатре го говорите. И доаѓам до нешто што вие многу сакате да го говорите и повторно ќе докажам дека станува збор за важна математика. Сите во оваа сала, а преку камерите и јавноста, ве слушна дека вие рековте дека во овој буџет имате, дали рековте рекордно или највисоко, или повисоко во однос на останатите години, ниво на капитални инвестиции. Тоа вие го констатиравте. Дополнително рековте, го зголемуваме нивото на капитални инвестиции како доминантен генератор на растот следната година за цели 20%. Тоа се ваши зборови. Ке ви докажем дека тоа не е така. И затоа се тие даби и жаби, таа весела математика, кои што ги правите со бројките, мислејќи дека никој нема да ги гледа или да констатира. Господин Ставрски, вие го зголемивте нивото на капитални инвестиции за 2013 година со ребалансот на буџетот. Тие не изнесуваат 19 милиарди денари, изнесуваат 20 милиарди 521 милион. Тоа се ваши бројки. Ево го пред мене, го имам ребалансот за 2013 година. Се извинувам, 20 милиарди точно 154 милиони денари. Зголемувањето на капиталните инвестиции за следната година номинално изнесува не 20%, како што вие велите, туку изнесува два пати помалку или половина од тоа, изнесува 10%. И нема потреба да ја лажете и манипулирате македонската јавност. Но оно што исто така по-битно од оваа ваша лага е дека господин Ставрски, например, во 2010 година вие прогнозиравте многу повисоко ниво на капитални инвестиции него за 2014 година. Например, прогнозиравте, предложивте 22 милиарди 856 милиона денари. За 2011 година, колеги, вие гласавте дека оваа влада на вашите шефови Груевски и Ставрски ќе потроши 23 милиарди 345 милиони денари капитални инвестиции. Тоа се бројки, кој што секој, кој што сака да ги бара на интернет, ќе може да ги најде. Господин Ставрски, за 2014 година вие прогнозирате по-ниско ниво, а не по-високо ниво на капитални инвестиции во однос на она која што сте го имале во изминатите години. И да биде проблемот, а не иронијата, бидејќи говориме за бројки, за економија, за живот, за стандард, за инвестиции, а не за емоции, господине Ставрски, вашите 22 милиарди, кои што ги прогнозирате, 22 милиарди точно 389 милиони денари, или нешто околу 350 милиони евра, не само што се помалку од предложените во 2010-2011 година, току ви имате катастрофална реализација, и јас тврдам сега, во ноември 2013 година, и ќе тврдам и ќе бидам во право, кога ќе дебатираме следната година за ребаланс или за нов буџет, дека нема теорија, вие прогнозирани 22 милиарди да ги потрошите. Бидејќи, за 2012 година процентот на реализација вие не повеќе од 70%. За 2011 година, која што е веќе завршена, процентот на реализација на капиталните инвестиции е 76%. За 2010 година процентот на реализација на капиталните инвестиции е 67%. За 2009 година процентот на реализација не е повеќе од 70%. Господине Ставрски,
Зашто се сумнувам дека вашата стапка на раст, која што е резултат на баби и жаби споредбата, и која што се сумнувам дека ќе исполните како резултат на овој буџет, може би како резултат на некои други екстерни фактори, но за тоа ќе говорам, е дека никогаш, господине Старевски, парите за кои што барате долар во долар собранија се однесуваат на капитални инвестиции, не сте ги реализирале. Не сте ги реализирале. Прво, велите 20% ги покачуваме, не е точно, ви докажувам дека само 10 ги покачувате. Второ, и од оваа бројка, годините покажува дека највисокиот процент на реализација е 70%. Највисокиот. Највисокиот. Погледнете ги бројките и ќе можеме слободно да разговараме. Тоа покажува дека еден од клучните мотори на растот следната година, господин Старевски, вие во старт, знаете дека нема сустари. И дека нема, имаме ситуација во која што ќе имаме сериозен, одржлив и раст кој што ќе предизвика пораст на македонската економија на начин на кој што тоа треба да се реализира. Понатаму, кога ова нема да се случи, господине Старевски, ме интересира како очекувате пораст на вработеността како што велите од 2%. Ако ги погледнете во вашиот нов буџет, со тоа што планирате да го остварите, бројките, ќе видите дека вие немате сериозно зголемување на придонесите и на персоналниот данок на доход. Кои се тие нови вработени? Фиктивни, ги нема. Кога вие не прогнозирате пораст на персоналецот, на социјалните давачки, зошто некој од вас би очекувал да ви поверува дека ќе имате пораст и на вработеността? Убеден сум дека тоа нема да се случи. На реален начин, туку вештачки ќе продолжи да се намалува невработеността. И господине Старевски, бидејќи милувате да говорите методолошки, исправни и економски, ме интересира, може ли да ми ја соопштите точната бројка на активно работно население во Република Македонија? Ако ми ја соопштите, остарки речам дека таква бројка, која да кажете, е лажна, бидејќи попис Македонија нема направено повеќе 10 години. Кога ќе ми кажете бројка на активна работна сила, процент на вработеност и процент на невработеност, во старт, знаете дека ја лажете на македонската јавност. Бидејќи немате методолошка основа за пресметка на останатите бројки. Кога господине Старевски, капиталните инвестиции не растат сериозно, кога тие дефинитивно не се реализираат сериозно или се реализираат катастрофално, што ќе предизвика раст, ме интересира, на македонската економија? Што? Во ситуација кога велите дека ќе има инфлација од 3,3%, во старт самите, погледнете си во образложението на буџетот, им кажувате на македонските граѓани дека платата ќе се намали. Бидејќи, предвидувате пораст на платата која што е пониска од стапката на инфлација. Во старт, македонските граѓани треба да знаат дека за цела 2014 година ќе бидат со намален животен стандард, со пониски плати. Знаете колку е 110 милиони евра? Отприлика тоа може да подразбира 0,5% на месечните приходи на една сериозна корпорација во Европа. Македонија има пониско ниво на странски инвестиции од Косово, од Босна и Херцеговина, што има официјална политичка уставна криза, официјална, има пониско ниво на странски инвестиции од Црна Гора. Затоа во 2014 година Ставревски, кој што наводно води политика за привлекување на странски инвестиции, преку перење на парите за роутшоата, преку специјални бенефиции кои што македонските граѓани ги плаќаат за фирмите во технолошките индустријски развојни зони, не даваме ни еден податок за директните странски инвестиции. Господине Ставревски, конечно ќе се осмелите ли да ја кажете вистинската цифра за јавниот долг?
Бидејќи, оно што овдека го ни го прикажувате на вашиот интернет вебсайт, не е точно. Во оваа споредба, само едно јасно, дека највисока стапка на јавен долг имало времето на Никола Груевски. 2001 година, скоро 50%. Но оно што, методолошки, господине Старевски, вие не смеете да го правите да ги лажете македонските граѓани и бизнесмени. Е, тоа е следното. Дека само од 2013 година се извадија заемите кои што одат во Агенцијата за државни патишла и кои што веќе не фигурираат во овие бројки. Во сите останати години, секој заем за автопат или за енергетски објект, ама еве најмногу за автопат, стои во номиналните и во релативните податоци. До кога баби и жаби ќе споредувате, а сакате да тврдите дека сте кредибилен економист, во што ја сакам да верувам? Ама вие повеќе политички настапувате отколку економски. Ако се додадат само земјите од Кина, двата, и оној за Демиркапија Смоквица, само тие, дури и да го издвоиме заедно што отиде ке ЕЛЕМ, 25-6 милиони евра за модернизација на третиот блок, ке дојдеме дека бројката номинална е 2 милиарди 700 плюс 800 милиона, 3,5 милиарди евра, кога тоа ќе го ставите во однос со бруто домашно производ, што прашање е дали ќе се реализира, а за тоа ќе разбереме следната година во јуни, ќе добиеме дека процентот на релативната, релативниот податок или процентот на задолженост е 44%. Само долгот на централната влада, без општините, без останатите јавни предпријатија, ова е податокот, ова е податокот што се штима и се манипулира. Господине Старевски, еве уште една сериозна манипулација, што не смее економистот прва година на економски факултет да ја прави, а каму ли министер? Ова е официалниот податок за трезорот или за приходите даночни и неданочни и расходите на владата по месеци. Знаете дека следуште стојат старите податоци пред ребалансот на буџетот? Вие работите ли во Министерството за финанси? Изгласавме нов буџет. Вие го гласавте. Зашто стојат старите податоци? И сега зашто го кажувам? Затоа што ќе се констатира дека Зоран Ставрски не може да ги исполни, не Зоран Ставрски лично, министерот за финанси, еве да не мислите дека лично ви совреќам. Старите, а камо ли новите проценки за буџетските приходи и расходи? Знаете, обучитувани граѓани, за да се исполни 2013 година буџетот, уште колку пари треба да собере до крајот на годината за овие 3 месеци Зоран Ставрски? Треба да собере 51 милиарда 631 милион денари. Или во превод, по 280 милиони евра, или во превод месечно 93 милиони евра. Треба да прибира по основ на даноци или казни, за да го исполни таргетот што го побарал со буџетот. Дали е возможно ова? Не. Најдобриот месец на владата во собирањето на даноците за оваа година е месецот јули, со 11,5 милиарди денари. А вие треба до крајот на годината да соберете секој месец 17 милиарди денари. Или 6 милиарди денари секој месец повеќе од вашиот најдобар месец. Јули, кога дојде диаспората, кога се купуваат, се градат куќите, се прават свадбите, се инвестираат парите што доаѓаат од луѓето и има некој туризам кој што за жал во Македонија оваа година се намали. Кога вие нема да ги остварите, господине Ставрски, бројките или очекувањата по секој основ за оваа година, како да ви верувам дека ќе ги остварите следната година? Зошто да ви верувам? Кога математикава покажува дека вие не можете да го направите. Што ќе се случи во октомври, ноември и декември, овие 3 месеци? Ки граѓани ви имаат закопано азно, злато, па ќе ги потрошат овие 3 месеци? Нема. Странски инвестиции ќе има нови? Нема. Баш ме интересира како ќе ги запазите вашите бројки, кои што вие не сте се ги смениле. Ова не е само економска манипулација, ова е противзаконско. Бидејќи вие јавно објавувате нешто што не е точно. А во меѓувреме, има нов буџет кој што пред две недели вие барате да го изгласаат пратениците на власта. Господине Ставрски,
рековте и тогаш не се појавте веќе во салата дека сакате да говорите за политиките. Ви констатирам дека вие не знаете да ги потрошите капиталните инвестиции. Дека за следната година ви се пониски од 2010 и 2011. Господине Ставровски, за јавниот долг или политиката на јавниот долг континуирано лажете и манипулирате. И ме интересира, бидејќи конечно признавте, замислете, тоа се ваши зборови, дека пензијскиот фонд е на стаклени нозе и овака и така не може да обстои. Тоа се ваши зборови. Еве изјавата. Ке ви прочитам после репликата. Не се кирете. Господине Ставровски, ме интересира, дали ќе признаете, дека вашата одлука, ќе ви да јас не се кирете, не ги барајте од службите, ја имам силната. Дека вашата одлука да ги намалите, придонесите за вработување, за пензиско и здравствено осигурување, е катастрофална одлука. Не ја зголеми вработеността, фирмите не вработуваат, нов импулс, сите што се вработени, сите кои што малку се вработуваат се од државните институции, а падот на придонесите во ПИОН и во Фондот за здравство предизвикува 4 од 10 денари за пензиите, 40% да се од буџетот средства. Ке признаете ли некојаш дека сте сгрешили? Ако сакате да водиме сериозна дебата, која што е резултат на математика, а не врз база на дали на некој му се допаѓа машната или не. Господине Ставровски, ме интересира, кога барате од банките да даваат кредити, ќе им сообщите ли на граѓаните каква штета правите со повлекување на толкави средства преку вашите државни харти од вредност, со кои што ги завршувате или ги реализирате вашите партиски интереси? Се фалите за 100 милиона евра од Европската инвестиционна банка, кој што горе-доле за секојаш постоеле, со 5,5% каматна стапка, сума која што не се искористува секојаш, не се ни повлекуваат сите средства, а вие предвидувате да повлечете за следната година 160 милиони евра задолжување ново од банките, а само до крајот на годината со аукциите и две за кои што немате напишано колку треба да повлечете, ќе излечете 450 милиони евра од банките. Знаете, господине Ставровски, кој ги прави неолигарсите во оваа држава? Вие. Знаете што направите директорите на банките за тоа што ви ги даваат парите? Богови. Тие определуваат дали една фирма ќе живее или ќе пропадне. Бидејќи не сакаат да даваат кредити на фирмите. Имате бизнисмени и во вашите пратенички редови. Прашајте ги колку е лесно, односно колку е тешко да се земе кредит во денешно време од банка. И по која каматна стапка? Зашто? Зашто сите пари одат кај Зоран Ставровски. А каде да тие пари? За да ги покрие нивните луксузирања и партиски активности. Господине Ставровски, уште една изјава за која што сериозно спорам и можете била да ми го докажете, убеден сум дека немате аргументи, а тоа е дека ни тврдите дека просечно растела економијата во ваше време за 2,8%. Ова е некоја изјава дадена, каде што слушнавме дека наводно сте отвориле 100.000 работни места, замислете. 100.000 работни места отвориле за 7 години. И сега видите, ова е нормална математика, малце потешко од останатите, но пак едноставна операција. Ви ги собрав сите стапки на пораст на бруто домашниот производ од 2006-та. Еве, не е таа ваша година, ама и таа ви е станува што има добар пораст. 2006-та година 5%. 5%. Со едноставна математичка операција доаѓаме дека просечно, додека сте вие на власт, овие 7 години, економијата растела за 2,5%. Кога ве бираа граѓаните, како велите, 7 пати поред, да, знаете дека ги лажете дека 6% годишно ќе расте македонската економија. Просечно расте за 2,5%. Знаете за колку време со оваа стапка на раски ви треба да го удвоите бруто домашниот производ? За 32 години. Ако Зоран Ставровски, Никола Гревски со оваа политика овозможува просечно 2,5% годишен раст на економијата, граѓаниве ќе се изначекаат 32 години
за да може да констатира и видливо да почувствуваат економски раст. Оттому, господине Ставровски, бидејќи сакате за политики да збориме, се надевам и во репликата ќе ми овозможите да продолжам понатаму таму каде што сега нема време, сакам да констатирам по главните политики, по фундаменталните политики на економијата, вие не давате резултати. Напротив, тие резултати се прилично големи, прилично погрешни, намалени и можете на хартија да се споредувате со кого сакате. Јас ви ја кажам математиката, тоа што е вистинска. А таа математика е поразителна и ако сакате да бидете психолог, бидејќи ми го дофрли в името на Фройд, мислам дека по-добро ќе работите отколку како економист и министр за финанси. Да видам.